ВМРО-ДПМНЕ е денеска повторно за левица, нарекувајќи ги левичари од Алиекспрес, истакнувајќи дека Реџеп Исмаил исто така зел 300.000 денари од партиската каса. Левичарите од Алиекспрес како Реџеп Исмаил го покажаа вистинското лице. Близу 300.000 денари повлекол и тој од благајната на левица. Раководството на левица го покажа вистинското лице. По Апасиев, Крмов, Мојсовска, Мециновиќ и Реџеп Исмаил брцнал во медот на левица, инкасирајќи близу 300.000 денари. Врз кој основ Исмаил подигнал слични цифри на суми изминативе години? Социјалдемократите пак денеска се осврнаа на образованието и бараат одговорност од министерката Весна Јаневска поради недостатокот на учебници за учениците. Помина цел месец од почетокот на учебната година, а учениците и понатаму немаат учебници. Власта ветуваше дека секој ученик од 1 септември ќе има учебник. Септември одминува, а власта излажа. Учебници гледаме дека нема. Уште една голема лага на ВМРО-ДПМНЕ и министерката Јаневска. Лага која директно ги погодува децата, ги погодува учениците и ги погодува родителите. Илјадници ученици се приморани да учат без учебници, а тие што ги имаат се парталави, стари и се оштетени.